со утрешниот собир во 12 часот ние ќе ги завршиме овие наши мали протестни собирања. Затоа апелираме до сите граѓани на Македонија да дојдат утре во 12 часот и да ги поддржат нашите активности. Воедно утре ќе треба да најдеме стотина луѓе кои што ќе бидат иницијатори на иницијативата со своите 100 иницијални подписи, за да можеме веќе од понеделник да ја предадеме иницијативата на председателот на собранието и таа да се влезе во редовна процедура. Ако имате некои прашања околу процесот, прашате. Ако не. Добро, какви се вашите очекувања? Ќе се соберат ли лесно и брзо вие подписите? Спрема онаа енергија која што ние чувствуваме, бидејќи ова собирањето не е вистински реален одрас на расположението кај граѓаните, затоа што е во работно време и во работен ден, ние сме убедени дека релативно брзо ќе собереме повеќе од 150.000 подписи, бидејќи безмалку да не познаваме македонец, но и оние сите останати граѓани на Република Македонија кои што не се револтирани поради ваквата постапка, бидејќи ние со нашата иницијатива за референдум ги опфаќаме и амнестијата на хашките случаеви, бараме злосторниците судски да одговорат, судот да биде тој кој што ќе каже дали се виновни или не. Воедно бараме и забрана на команданти или припадници на УЧК да бидат министри за одбрана и внатрешни војднина, а не само Талат Џафери, бидејќи може да постои можност Талат Џафери да биде тргна да го стават командант Масуси, кој што денес е директор на поштата. И третото наше прашање, да не можат ветераните на она да бидат изранети со бранителите и да се стекнат со посебни права во согласно со закон. Професионалниот војник Теодор Стојановски, кој што беше убиен на 4 март во 2001 година во Куманово, имаше негова фотографија која што самите војници уште во текот на 2001 година ја имат поставено. Во текот на вчерашниот ден неговата слика беше тргната, што е еден чин кој што не води кон етнички соживот и чин наслушен директно кон бранителите од 2001 година и кај припадниците на армијата во Куманово создава голема огорченост и лутина.